Денес е отворен ден во Средното општинско училиште Ѓорче Петров Прилеп. На овој ден нашите ученици се представуваат себе си, но и ги представуваат струките и образовните профили во нашето училиште. Оваа година ќе запишеме ученици во 5 струки и 8 профили, од кои што во здравствената струка 3 профили, и тоа медицинска сестра, физиотерапевски техничар и фармацевски техничар. Во струката лични услуги, козметички техничар и фризер. Фризер е профил со 3-годишно траење, сите останати се со 4-годишно траење. И по еден профил имаме во шумарско-дрвопреработувачката, во текстилно-кожарската и во геолошко-рударската струка. Училиштето располага со одлични ресурси. Сите училници се дигитализирани. Во секоја училница имаме LCD проектор, смарт табла, телевизор. Сите кабинети се современо опремени со компјутери, телевизори, со табли, со се што е потребно, со училишни материјали, набавени се во текот на изминативе 2 години, нагледни средства и наставно-образовни помагала за сите струки и за сите образовни профили и обезбедени се кабинети, сите се во училиштето, за сите струки и за сите профили. Еве најново да се пофалиме дека и мини погонот за изведување практична настава за текстилно-кожарската струка, кој што се наоѓаше во нашиот објект кој што е до економското училиште, сега е донесен тука, така што учениците можат да изведуваат практичната настава во училиштето. Зошто би се запишале учениците во нашето училиште? Затоа што наставниот кадар е целосно посветен на воспитно-образовната дејност во училиштето, на теоретската и на практичната настава, на наставните и на воннаставните активности. Во училиштето работи драмската секција, која што трае повеќе од 20 години и која што освојува награди секаде каде што ќе се пријави да учествува. Бендот на училиштето The Doctors, кој што не придружува на сите настани во училиштето, свири во околот на училиштето на сите празници. Имаме и спортски екипи кои што учествуваат на надпревари и многу често освојуваат награди. Исто така, учениците имаат можност да учествуваат на регионални и на државни надпревари, каде што исто така освојуваат награди. Значи, нашето училиште ја има здравствената струка, представена со 4 паралелки, значи 2 медицински сестри, 1 физиотерапевски техничар и 1 фармацевско-лабораториски техничар. 9 оделенците кои имаат намера да се запишат во нашето училиште, треба за медицинската струка да имаат минимум 70 поени. Значи, во нашето училиште се започнува уште со практична настава од 2 година, значи во овој кабинет каде сега сме присутни, додека 3-та и 4-та година, значи соработуваме со општата болница Борка Талески, како и со нашите матични лекари, значи приватните здравствени установи. Нашите ученици по завршувањето, значи, на училиштето имаат можност да се запишат на некоја од медицинските, значи, гранки или да одберат некоја струка по свој избор. Нашето училиште располага со повеќе сектори, од кој еден од нив е и здравствениот сектор и социјална заштита. Од здравствените сектори ги имаме профилите на медицинска сестра, физиотерапевски техничар и фармацевски техничар. Минимум за запишување на овие профили се потребни 70 поени. Значи, нашиот образовен систем се темели на теоретска настава, која што се извршува во училиштево, каде што се стекнуваме со општи презнања за нашата струка и различни предмети. Потоа имаме и практичен дел кој што ќе се извршува во здравствени установи. Првиот практичен дел се извршува овде во 2 година во кабинетот за практична настава, каде што децата се стекнуваат со вештини кои ќе треба да ги применат на работа преку пациенти во болница. Практичната настава се извршува во градската болница Борка Талески. Практичната настава ќе помогне да се развие поголема љубов кон професијата, се добива диплома која е важечка и овде и во странство, а исто така веднаш по завршување на нашето училиште можете веднаш да се вработите. Сепак оваа професија е една од најхуманите професии и може да се работи само со љубов.
во струката здравство и социјална заштита се нуди профилот физиотерапевски техничар, 4-годишно модуларно образование, каде што се потребни вкупно 70 поени за запишување. Значи, составен е од теорија и од практична настава. Практичната настава се одржува дел тука во салонот за масажа во нашето училиште, додека пак другиот дел се одржува во јавната здравствена установа со проширена дејност, општата болница со проширена дејност во Прилеп, односно на одделот за физикална медицина. Значи, таму учениците си работат со своји ментори, тука воедно и ние сме задолжени за нивното образование. Значи, физиотерапевтот е стручно лице кое што се занимава со превенција, со терапија, со рехабилитација на разни болести, на локомоторниот апарат, на невролошки заболувања и слично. Струката е доста барана, зошто? Бидејќи овозможува вработување и во државното здравство, меѓутоа и приватно здравство, односно учениците веднаш после завршувањето може да си отворат своји приватни салони, значи да работат и да заработуваат приватно, а воедно и може да се запишат на некоја од високите образовни институции во нашата држава, на отсекот нели на медицина. Јас се одбрав оваа струка затоа што ме интересираше уште како мал, посебно масажата и кинезитерапијата, и во неја се гледам како еден физиотерапевт, затоа што сакам да ја продолжам оваа струка и да го работам ова. Во училиште запишав затоа што е доста интересно, праксата изведуваме во нашата болница, односно во физикална. Таму има 3 оддели за масажа, кинезитерапија и електротерапија. И цела теорија што ја учиме, таму ја применуваме практично. Значи, во струката фармацевски техничар, услов кој што е потребен за да учениците да се запишат, потребно е 70 поени минимум. Нашата струка се состои од тоа што имаме практична настава која што се изведува во училиштето, а исто така и практична настава која што се изведува во аптеките, во соработка, а тоа е по предметот учење преку работа кај работодавач. За запишување во оваа струка и оваа година имаме 34 ученици, потребно е да запишиме. И после завршувањето на средното училиште, нашите ученици веднаш може да почнат да работат во некоја од аптеките или може да завршат да се запишат на некој соодветен факултет. Фармацевскиот техничар е струка која се учи 4 години и одржуваме практична настава и во лабораторија и во аптеките како работници, да речем. Може да ве запознаеме со различни реакции кои ги приведуваме во лабораторијата. Работиме со докажување на различни аглехидрати, протеини, исто така работиме и со лекови, изработуваме хербариуми, односно за растенијата и убаво е да се запишите во фармацевската струка поради тоа што имате диплома на крајот после 4-та година и можете да се вработите со иста. Оваа струка е од дуална паралелка. Што значи дуалната паралелка? Сите ученици кои што ќе се запишат имаат се подпомогнати со стипендија, подпомогната од Министерството за образование и наука во вредност од 3.500 денари. И другото значење на дуалната паралелка е што имаме повеќе практична настава, помалку теорија, односно учениците имаат 2 дена практична настава во текот на неделата, а останатите денови се теоретска настава. Пред се најмногу, значи децата се стекнуваат со креативни вештини, односно од нивни замислени идеи и модели доаѓаат до еден готов производ. Оваа струка, значи да го разбиеме пред овој стереотипот на оваа струка што не е она текстилно-кожарска струка што спомнуваме директно шиење на машини, пред се ни е креацијата на модели, дизајнирање, цртање и затоа во нашето училиште имаме постојано изложба на цртежи, модни ревии кои што ни се случуваат. И затоа кажувам секогаш дека треба да дојдеме од идеја до производ, односно цртеж и готов производ. Овој сектор мене ми овозможува да си ги осварам своите желби и да научам да креирам, моделирам, дизајнирам и најважното од се да изработувам облека.
Јас би сакала да продолжам на некој факултет со истата струка, да се ја качам на многу повисоко ниво и да го продолжам истото, бидејќи мислам дека е вредно, интересно и јас го сакам тоа што го правам и мислам дека вреди да го продолжам истото. Покрај тоа што ви го кажа Тамара, јас ќе се надополнам дека паралелката е дуална со зголемен фонд на часови по практична настава и активна соработка на компаниите во текстилната индустрија. За да се запишете ви се потребни 45 поени, а учениците земат стипендија од 3500 денари месечно. Креативноста и естетиката се на прво место, па ние сме идни модни дизајнери, моделари и технолози. Струката подразбира два профили: техничар за козметичка нега и убавина, 4-годишно образование. Учениците се оспособени после завршувањето да си се вработат самостално или да го продолжат своето образование. За упис во оваа струка потребни се 45 поени, додека пак за другиот профил, фризер, потребни се 35 поени. Учениците кои што учат во нашето училиште се оспособуваат, стекнуваат знаења, вештини, изведуваат практична работа, се запознаваат и со теоретскиот дел, така што оние 9 одделенци кои што се заинтересирани да го продолжат своето образование, ги поканувам да се запишат во нашето училиште, бидејќи оваа струка е атрактивна, нуди многу можности и добра заработка. Ова струка би ја препорачал ради тоа што во иднина можете да се творите свој дујчан, берберски или фризерски, зависи кој како сака. Едноставно условите се многу предобри, професорите се предобри, убаво објаснува и се учи. Практична настава имаме и преку лето одиме во фризерски салони и бербери со искуство. Во оваа струка се изучуваат материјалите кои се потребни за производство на мебел и интериер. Работиме техничко цртање, дигитално цртање, имаме склучено пракса, имаме и практичен дел со неколку салони за мебел во Прилеп. За да се запишат учениците во оваа струка им треба минимум 45 бодови. Понатаму го изучуваме просторот, решенија за просторот, организација на просторот, се она што вклучува внатрешен интериер. По завршувањето на средното образование, нашите ученици имаат можности да работат како дизајнери, дизајнери на мебел, дизајнери на интериер, имаат можности да работат во пилани, работилници, секаде каде што има од основна обработка за мебел па понатака. Нашата струка нуди еден профил геолошко-рударски техничар, кој што за да се запишете во тој профил е потребно 45 поени. Имаме дуален модел на образование во нашиот профил, значи имаме зголемен број на практична настава која што се одвива во компанијата Фимар Балкан. По завршувањето на нашата струка, учениците се со големи шанси за вработување доколку се пронајдат во истата бранша и исто така земаат стипендија од 3500 денари. Значи професијата најпрвин во нашиот регион е доста барана, дефицитарна е, имаме доволно концесии, значи голем број на концесии кои што му треба млад кадар. Исто така се доволно и платени и значи имаме голема побарувачка и во Македонија и во Прилеп.